Денеска во градската библиотека, како што велат Струмичани, јас викам локална установа библиотека Благој Јанков Мучето Струмица, по 14-ти пат се одржа натпреварот, општинскиот натпревар Млади библиотекари, на кој учество земаа 20 ученика од основните училишта од општина Струмица, општина Василево и општина Ново Село. Значи, покажаа солидни резултати. Првонаградената доаѓа од Муртино и ќе оди на републичкиот натпревар кој кон крајот на месецот ќе се одржи во Велес. Јас сум задоволна од успесите на сите кои се натпреваруваа денеска во нашата библиотека, и констатиравме дека материјата ја познаваат. Значи, секоја година одиме и ги поставуваме прашањата по прирачник кој е направен на ниво на библиотекари, висши библиотекари, советници и внатре се наоѓа целата материја за постоење. Од првата буква, како почнала, каде е печатена првата книга. Кај нас во Македонија, развојот на библиотекарството и до сето она што сега јас велам дека е многу значајно, а тоа е виртуелни библиотеки на Македонија, вклучувањето и на нашата библиотека во тие библиотеки, развојот, степенот на тоа што одиме напред и ние како наша библиотека во Струмица го поддржуваме развојот, сето тоа користејќи ги новините, ја пратиме политиката на библиотекарството и сум задоволна и од денешниот настан и од настаните кај нас во нашиот град, во нашата библиотека, со нашите корисници.